Поранешно вработените во водостопанското предпријатие Пелагонија денеска повторно пред затворените врати на новоформираното предпријатие Битолско поле побараа решавање на проблемот кој го имаат. Тие бараат поддршка од локалната самоуправа. Некој мора да одговара за криминал што се случува континуирано во водостопанство. Воспротивно, ако локалната самоуправа и ВМРО ДПМН е, сега се тие на власт, мислам, зато се повикувам на нив, не превземат мерки за да се расчисти ова ујдурма со водостопанство, ќе бидеме приморани да бараме одговор од надлежните, конкретно од премиерот, да ни одговори зошто водостопанство е оставено, препуштено, кој како ќе стигни, што сака да прави и како што сака да прави. И на денешната средба поранешно вработените побара одговор од директорот на новоформираното предпријатие, а поранешен ликвидатор на водостопанство Пелагонија, да каже кога ќе им се исплатат сите пари кои треба да ги добијат од стечајната постапка, како и од заостанатите плати. Тие средства се исплатени со одлука на влада по престанок на водостопанските организации Прилеп, Куманово, Скопје и Битола. И тие се средства обезбедени околу 22 милиони и тие се само распределени на поранешно вработените и на тоа рачунато е на камата минимална и со тоа сака да ни се запнат муцките дека нешто е земено и луѓето се срекни и задоволни оти сепак на толку мачење зеле нешто. Во суштина тоа не е точно. Им били исплатени само скромни средства од каматата за задоцнетите пари кои ги одобри владата. 31% да исплатени се, меѓутоа то 31% изнесува некаде околу до 1000 денари. Еве ви еден документ од таа исплата. 31% на исплатени плати по основ на задоцнето исплаќање, тоа се 31% камата на два пати по околу 1000 денари. Значи, сите поранешно вработени зеле околу 1000 денари и биле задоволни и срекни, оти зеле нешто. За побрзо решавање на проблемот се надеваат дека ќе помогнат и кривичните пријави кои ги поднесоа во врска со спомагателната каса и како што велат криминалните трансакции со нивните акции.